Ja spoznam ljudi koji što ima plati 5.000, 10.000 evra. On ima siromašan način na razmislovanje. Ne zna da ih živeat sparite. Makedonija može li da se zarabotuvat 1.000.000 evra godišnje? Помеѓу најбогатите луѓе во Македонија, осумте најбогати луѓе, првите двајца или тројца заработуваат скоро 1.000.000.000 годишно. Здраво фелографери, здраво јутјубери, здраво фейсбук, здраво социјални мрежи. Јас сум Бобан Фело, а вие гледате Фелографи подкаст. Во денешната епизода на Фелографи подкаст сум поканил еден човек кој што со своите совети се надевам дека ќе ви биде од полза, затоа што покрај новогодишните и божикните празници сите имаме натрупано масни наслаги кои што сакаме да ги изгубиме и повторно да се вратиме во својата фит форма. Затоа, во денешната епизода на Фелографи подкаст, мој прв гостин во првата сезона за 2024 е wellness coach, life coach Гоце Мамучевски. Да не должиме многу, да почнеме. Како што те најавив, ти си wellness coach. Што те натера да почнеш да се занимаваш со ова? Колку години го работиш? Кажи ми нешто повеќе за твоите почетоци во оваа сфера на твојот живот. Па вака, моето патешествие почнува пред едно 12-13 години. Тогаш со еден другар со кој што вежбавме заедно, почнавме нешто да правиме. И така, почна се. Еве, до ден денес многу работи се променија. Кажи ми, што беше најголем предизвик за тебе кога ја почнуваше оваа работа? Дали претходно имаше искуство во оваа работа или почна од почеток, па полека почна да надоградуваш и да изградиш оваа твоја империја што сега имаш во моментот? Супер израз империја. Иако се уште може би не империја, ама се стремам кон тоа. Па види, во секоја работа има предизвици. Еден од може би најголемите предизвици беше тоа што јас претходно буквално скоро па и да немав некое искуство. Пред да почнам буквално со овој начин на таков здрав и активен начин на живот, јас бев еден период од животот онака баш посветен на забави, на она дружба и такви некои работи кои што се поврзани со тоа. Иако кога може би, еве, моите почетоци во спортот датираат многу поодамна, од пред 20 и неколку години, од дете фактички. Тоа ми беше останато некоја желба така изгледа. Од тука потекна целата моја, тогаш повторно ми се роди некоја желба, инспирација да јас нешто направам. И најголем предизвик ми беше тоа, да се вратам у ствари во тој колосек, пошто јас бев далеко излезен од тој колосек и некако да се вратам во целата оваа приказна. Тоа ми беше, може би, за старт најголем предизвик. Окей, од кога почна да се занимаваш со ова, од кога почна да се храниш здраво, да вежбаш, да внимаваш на својата исхрана, да си правиш план за оброк, кажи ми каква физичка па и психичка промена настана кај тебе после ова? Да, види, пред да кажам каква разлика, каква промена имам направено, многу важно е да се каже дека што е многу битно. Битно е тука да се разбере дека луѓето едноставно со самото почнување на нешто, телото почнува да се менува и мајндсетот почнува да се менува. Значи, на почетокот не го гледаш тоа така. На почетокот го гледаш ти тоа само како нешто ново во животот, како една забава. И на тој начин ти почнуваш да сфаќаш како некои работи почнуваш да ги правиш поразлично, да гледаш поразлично на работите, затоа што самиот начин на живот на почетокот тоа го правиш од што знаеш дека треба така, а после тоа ти прераснува во навик. И самите навики после те градат тебе како личност. Она што е важно е, нели што е прашањето, намалив многу на непотребни масти, го исчистив телото, направив детокс, намалив едно 10-12 кила во првите 2 месеци.
после тоа во следните 6 месеци ги вратив тие килограми, ама беше многу поразлична конституција. Значи, на почетокот беше тоа повеќе сало и го исчистив, после тоа качив многу повеќе мускулна маса и до ден денес одржувам фит форма и се грижам да и бидам фит и телото, и умот, и буквално се во една цела компактна овакво, како се вика, целина. Да. Супер, добро. Кажи ми, што точно се, со што точно ти се занимаваш и како ти им помагаш на луѓето и на тие што бараат совети од тебе? Па вака, јас у ствари во последните неколку години пристапив малце попрофесионално кон оваа моја работа, односно јас сватив моќта на тоа да можам да изградам, како што спомна ти пред малце, на некој начин империја во иднина. Ова не е само слабење, само зголемување мускулна маса, само правење фит форма, него едноставно ова е промена на начин на живот. Едноставно јас ги учам луѓето да направат промена во целост кај себе, тие што се спремни нормално, да бидат фит и да имаат фит тело, да имаат и фит џеп, да имаат и фит мајндсет, едноставно целокупна промена да направат, тотал, како се вика, тотал мейковер да направат едноставно. И јас у суштина се со една реченица со што се занимавам, им помагам на луѓето да живеат еден поквалитетен и подобар начин на живот. Или супер. Најновиот слоган е Live your best life. О, супер слоган. Значи, ако некој не гледа сега и сака да се поврзе со тебе, дали ти би можел да му направиш план на исхрана, да му дадеш совети која храна да ја јаде за да биде во фит форма, кои вежби да ги прави кога тренира. И затоа што долу на екранот сега ќе излезе и твојот Инстаграм и твојот Фейсбук профил, па ако сака некој да се поврзе со тебе, кажи ми, дали можеш да му дадеш совети од овој тип? Секако, да. Значи, без разлика која е целта на луѓето, можеме да седнеме, да направиме една консултација, да видиме која цел имаат, што сакаат, каде лежи проблемот, можеби, да откриеме што е маката и да направиме еден точно персонализиран план за тој човек, за да ја постигне својата посакувана цел. Еве, почитувани фелографери и вие што гледате овој YouTube канал, ако сакате комплетен план за исхрана, пишете му на Гоце, ќе ви помогне. Гледам на мајцата ти пишува Herbalife. Да. Добро читаш. кажи ми нешто повеќе за ова. Со Herbalife работим. Мислам, јас имам слушнато за Herbalife, но да. Некои од нашите гледачи може Herbalife се чудат што ти значи ова Herbalife. Моментално во последните 10 години најдобрата број еден нутриционистичка компанија во светот. Инаку јас работам партнерски со оваа компанија. Тоа е една платформа која што нуди можност да се храниш поздраво, да заработиш екстра дополнителен приход или можеби да изградиш кариера. Тоа е една платформа која што е отворена за секој. Можеби не секој е спремен за таа работа, али Herbalife е тука да буквално може да му помогне на секој да живее еден поквалитетен начин на живот. Така да во кратки црти тоа е Herbalife. Има производи кои што се за исхрана и додатоци во исхрана, на тоа поле работи индустријата за нутриционизам и тоа е тоа. Супер, значи исто така ако некој сака да си купи производи од Herbalife, слободно контактирајте го Гоце и тој ќе ви упати во целата таа мрежа на Herbalife и ќе бидете задоволни. Тоа е супер што го спомна. Затоа што Herbalife производите за разлика од можеби други производи не се продаваат тек така од продавница и да може секој да отиде да си купи. Работиме на начин на консултантска продажба, односно ние им ги препорачуваме оние производи што сметаме дека се потребни на луѓето за да можеби им
помогнат да ја збогатат својата исхрана. Не можеш ти да дојдеш и да кажеш, е, сакам ова. Него, едноставно, ние правиме една велнес проценка и ти кажуваме кои производи се добри за тебе. Значи, целосна велнес програма, да. И им одредувате да. Кои продукти не. Се... Кои продукти ништо, ништо на своја рака, така. Да, ништо кои продукти рака. Се одветствуваат со личността? Е, со одветен, што... е, да. Супер, так. Супер. Кажи ми, сега спомнавме новогодишни божикни празници, масни наслаги и враќање во фит форма и тоа за тоа што, еве, зимата си заминува, пролетта ке дојде, летото. Кажи ми, кои продукти ти се... фейворит од Herbalife, за пример, еве за детоксикација на телото, да почнеме прво со детоксикација на телото. Што би им препорачал на, на тие што не гледаат? Види, јас би им препорачал на луѓето да се приклучат на мојот најнов проект, 10 Day Fix Marathon. Во 10 Day Fix Marathon не само производи Herbalife, туку ќе добијат еден целосен пакет од тренинзи, рецепти, производи, како да користат суплементација, рецепти за секојдневна исхрана, ужинки, поддршка, тоа што е едно од најважните работи. И еден целосен пакет во кој што ќе можат луѓето без разлика каде се сега, дали имаат многу вишок килограми да намалат, да сакаат да направат детокс на организмот, да се вклучат во целиот тој програм и да да работат заедно со нас во една затворена група по онлайн, не мора да одат нигде, од секој од дома ќе си работи тоа што го правиме и на тој начин да можат да направат резултат. Така да 10 Day Fix Marathon го правиме секој први и 15-ти во месецот. Можат да се приклучат луѓето на еве следниот ни почнува на 15 февруари. И да можат да си ја постигнат својата форма, инаку еве, ако веќе толку конкретно производи од Herbalife кои што мене ми се омилени се да. Формула 1 шејкот, алоето и чајот. Супер. 10 Day Fit Marathon. Ако сакате да се запишете, контактирајте го Гоце на неговите социјални мрежи. Кој што самиот кажа дека ќе биде онлайн. Но, Гоце, да малку сега да те прашам и тоа. Не е само работата да земаш продукти од Herbalife, шейкови, чај така и така е. Натаму. Сепак треба човек да има и некоја физичка активност за да го постигне тоа фит тело за кое што сите зборуваме. Затоа така што е. Многу луѓе се во заблуда, абе, пијам чајови за слабење, ама не слабеам. Нешто не действуваат. Да, ама само со чајеви не бива работата, нели? Така да не може да јадеш бурек и да испиеш еден чај да мислиш дека ќе ослабнеш. Да, или диетална кока-кола и еден хамбургер и да мислиш дека ќе ослабнеш. Кажи ни еве за нас тие што јадеме хамбургер и пиеме кока-кола или пиво со него. Кажи ни како да не можеш. Аха. Никогаш не можеш да потрошиш толку колку што можеш да внесеш. Никогаш. Ако да речеме еве една проста математика. Една лименка кока-кола има некаде околу 200-300 калории. Да потрошиш 200-300 калории ти треба еден сат да одиш да џогираш, да трчаш, light jogging за 200-300 калории. Еве можеби не 200-300, ама покрај таа една чаша кока-кола што ќе испиеш без да земеш воздух што се вика, сигурно ќе подкаснеш уште нешто друго што сметаш дека нема многу калории, а да речеме една чоколада милка има 600-300-400 калории, пола од неа, значи ете, така да луѓето обично мислат дека со вежбање можат да направат да компензираат тоа што го изеле. Нашиот концепт во 10 Day Fix Marathon каков е? 80% исхрана, 20% тренинг. Значи, без тренинг нормално е дека не може да се постигне некаков фит резултат. И тренингот е добар за здравје. 80% зошто исхрана? Затоа што ти секој ден јадеш, не секој ден вежбаш. Така, или може би не можеш секој ден да вежбаш, но секој ден мораш да јадеш, затоа што погладнуваш и ти се јаде. Така да, многу по-битно е да внимаваме на тоа што ќе внесеме во телото,
а тоа што ќе потрошиме сепак да биде да има нешто за здравје, за срце, за ете, општо. Супер, еве. Така да 20% е вежбање само, а 80% е исхрана за 100% резултат правилен да имаш. Еве ви. И тоа е формула за одржување фит тело за цел живот. Еве ви полезни совети како да одржите фит тело во текот на целата година. Не само со јадење и пиење чави, туку треба и вежбање. Океј, Гоце, ово беа полезни совети, барем за мене, се надевам дека и за гледачите на нашиот, на нашиот подкаст. Гледај да примениш нешто. Е, имам ја, применувам некои работи што ми ги имаш кажано, ама тоа се од почетоците твои, на почеток од кога почнуваше и уште ги, пример да пијам вода рано на сабајле, наместо кафе, и тоа да ви кажам дека помага, се... Помага повеќе од колку кафе, те расонува многу побрзо и телото ти така функционира, така телото ти се чувствува многу посвежо. Да, е, гледаш дека нешто и јас сум прифатил од тебе, од здравиот начин на живот. Добра е, добра. Супер. Кажа дека работиш колку години? Па во овој начин на живот, у ствари, јас сум некои 12 години. Али okay, по-професионално, последните 2-3 години се занимавам малце по-професионално со ова. Односно, се обидувам да помогнам на поголем број на луѓе. Да допрам до што е можно поголем број на луѓе во последниве 2-3 години. Така да, ете. Одлучи ти кое е. Да. Не, сакав да те прашам едно прашање. Затоа те прашав и колку години работиш. За овие 12 години сигурно си имали падови, сигурно си имали и победи, но можам да забележам дека ги помтиш само победите, а за губите си ги оставил позади себе, затоа што за да го постигнеш тоа што ти си го постигнал во твојата сфера, треба да знаеш да станеш, да паднеш, да станеш, пак да паднеш, пак да станеш, да продолжиш кон целта. Кажи ми, која е твојата најголема победа? Па, она што може би за мене е најголема победа е тоа што јас успеав да прво нешто, да се вратам повторно на тоа што ми беа, да се сетам кои беа моите соништа како дете. Тоа беше оваа работа што ја работам денес, прво ме поттикна на тоа. Ја мислам дека ова е највредно за луѓево што ќе го гледаат тоа видео. Да се сетам кои беа моите соништа како дете. Ја мислам дека ако секој се врати на тоа, да си ги живее соништата од дете, од детство, дека тоа е најбитниот начин или најубавиот пат по кој треба ние да се движиме. А после тоа, следно нешто е што направив, створив ситуација, создадов сам ситуација, односно креирав, со оваа можност имате, со оваа работа имате можност да го креирате вашиот начин на живот. Створив ситуација, створив можност да јас почнам да работам кон остварување на моите соништа. Што е многу важна ставка. Повеќето луѓе, што се случува денес? На повеќето луѓе денес им е исперен мозокот со оној план 40-40-40. Работи 40 сати неделно, 40 недели во годината, за да после тоа, кој ќе завраш, ќе отидеш у пензија и се надеваш дека сега ќе живееш вау, топ живот, ти у ствари ќе земаш 40% од највисоката, може би, плата што си ја земал, и немаш време ни за живот, немаш време ни пари за живот, ни ништо. Јас, у ствари, тоа е мојата најголема победа. Да избегам едноставно од тој план на учи и после работи за некој друг. Не, јас реков, ќе работам за себе и тоа е мојата најголема победа, што се изборив на некој начин. Беше тешко, тоа што спомна ти, падни, стани. Но најважно е ако паднеш 5 пати, 6 пати да станеш. Да. И да продолжиш. Тоа е најголема победа. Ова е лайф коуч. Ова е човек кој што ќе ве натера да поверувате повторно во вашите соништа, да станете, да се исправите, да си ја наместите круната и да продолжите кон целта и остварување на вашите соништа. И друго... И затоа, само да се надополнам, затоа е важно да се храните здраво и да живеете здрав живот.
за да може да го издржите секој пат. Нема да бидат тие падови физички, ќе бидат ментални, ќе бидат да. Може би психички, нема да биде. Затоа е битно да имате здраво тело, здрав организам. Затоа што на телото му е потребно во секој момент да ги има сите потребни хранливи материјали. Ќе ги поврзам само на кратко овие две работи. Кога немате вие тие хранливи материји во телото и кога ќе се случи тој стрес, телото го нарушува целиот систем внатре. Организмот мора да ги најде, пошто стресот така влијае. Затоа многу луѓе викаат стресот влијае на здравјето. Да, влијае, ама ако имате здрав организам, не влијае толку многу. Можете лесно да се справите. И затоа е важно е да вежбате, да имате здраво тело, да имате здрав дух, здрав мозок, здраво срце. И тогаш се може да победите. Е, тоа е поврзаноста и затоа јас ја работам оваа работа. Во здраво тело, здрав дух. Во здраво тело, здрав дух. In hello body, hello ghost. In hello body, hello ghost, како што викаат. Така. Кажа дека си избегал од шемата 40-40-40, не сакаш да бидеш роб на некој друг и си почнал да работиш сам за себе. Дали тоа значи дека со Herbalife луѓето, освен што се хранат здраво, можат и да заработуваат? Дали има таква шема која што би била интересна за тие што не гледаат? Има, да. И би сакал да ја дискутираме во некој друго видео. Еве, ова е хук, како што велат на инстаграмджиски јазик, да останете со Fellography, да направите subscribe, лайк и шер на видеото, затоа што во наредната епизода на Fellography подкаст ќе зборуваме како да заработите преку Herbalife. Така да, subscribe... Не преку Herbalife, ќе те коригирам, не преку Добро. Herbalife, него како да го искористите Herbalife, да ви даде пари за тоа што вие работите на својот резултат. Добро, еве, моја грешка. Е. Сепак сум нов во овој води, така да, еве ви хук. Не, само корекција, малце. Да, еве ви хук, да останете, да направите subscribe на Fellography и да ја гледате наредната епизода, каде што ќе зборуваме за финанси. Гоце, ти се уште си млад, имаш пред тебе многу можности за да се надоградуваш, за успеси, да искашуваш уште многу врвови, да постигнеш многу цели, но кажи ми, каде се гледаш во наредните 5-10 години од сега? Јас сум фан на Шумахер, иако он е веќе малце вегетативна состојба. Шумахер имаше една многу јака филозофија, јас го пратам од дете, следе Формула 1 и се уште следам, ама Шумахер ми остана еден многу интересен лик и он ми е као еден поинтересен пример што сакам да живеам сличен живот на тој што живеел. Значи, се гледам како човек кој што заработува преку 1 милион годишно за во следните 10 години, да, значи над 1 милион годишно, се гледам во своја вила направена во Берово, каде што ќе имам своја, да, нели сме од таму од Малешевијата, мора да си ја негуваме. Мора да, дома да. Каменот си влече на своето место. Така е. Три деца, значи Ферари, секако. Им помагам на луѓе преку 50 држави да живеат еден по-квалитетен начин на живот. Обучувам луѓе кои што ќе сакаат да имаат исто така, да изградат една своја независност, финансиска слобода, временска слобода. Значи, тоа е нешто што ми е мене едно од најголемите цели, финансиска и временска слобода. Да не зависам од никој, од ништо, без разлика што и да се случува. Се јас да се да зависи од мене буквално и да бидам во една релакс зона. Е, така се гледам. Супер, ама за тоа, затоа ти го кажав ова вака, може би звучи како да го читам од некаде, ама јас секој ден се будам и си легнувам со таа мисла. Исто, секој ден. Точно Супер. Знам кај ќе живеам, што ќе правам, како ќе правам. И знам дека ќе се случи. Тоа е добра филозофија.
životna filozofija, da ti kažem pravo. Svekoj bi trebalo da ima takvi cilj, da ima takav plan. Kaži mi samo, iskreno, misliš li deka vo Makedonija, ako ne si nekoj krupen biznismen, političar, ili направиш некои далавери, може ли да се заработуваат милион евра годишно? Епа, ајде сега да не ги спомнуваме брендовите и имињата, али баш сега скоро прочитав овакво, кои се помеѓу најбогатите луѓе во Македонија, осумте најбогати луѓе, првите двајца или тројца заработуваат скоро милиарда годишно. Аха. Значи, скоро милиарда. Значи и обични... А има, замисли колко има што заработуваат преку 1 милион. Значи и обични луѓе као нас, и обични луѓе као нас да. Што не се... Па еве, нека сети се само на случката кога беа изборите у Америка, која дечките од Велес го направија Трамп председател, колку пари направија. А, да, тоа сакам да кажам. Да, тоа сакам да кажам. За нас обичните кои што не сме во IT секторот или не сме некои крупни бизнисмени или средни бизнисмени. Значи, ти веруваш во тоа дека со здрава работа, со чесна работа, човек може да заработи солидни финанси во Македонија? Не. Со чесна работа не можеш ништо да направиш. Не зборам, не со честна работа, не треба да лажеш, не треба да крадеш, тоа е нормално. Ама да. Не треба да си со мајндсет, не треба да бидеш со мајндсет на јас работам напорно, јас сум чесен, јас работам од сабајле до вечер, јас заслужувам да бидам богат. Не. Со тој мајндсет не можеш да бидеш богат. Ќе бидеш богат кога ќе бидеш обкружен со луѓе кои што ќе те влечат напред кон тоа што сакаш ти да го живееш, не со работничка класа. Ако бидеш обкружен, многу е битно кое ти е обкружувањето. Ако бидеш обкружен со луѓе кои што се работничка класа, ќе останеш таму, пошто ние сме просекот од петте луѓе со кои што највеќе го поминуваме времето. Ако сум обкружен со луѓе кои што ме влечат напред, најверојатно ќе станам и јас како нив. Затоа што секој ден сум со такви луѓе. Тие луѓе имаат поразличен начин на размислување. Например, зошто не постои реклама за Ферари и за Ламборгини? Затоа што луѓето што возат Ферари и Ламборгини, они немаат време за немаат телевизор дома, не гледаат телевизија. Значи тие луѓе работат на себе, на вештини. Ако ти имаш една вештина која што ти носи 500 евра месечно или 1000 евра месечно. Има луѓе кои што имаат 20 такви вештини и заработуваат 20.000 евра месечно. Добро. Автоматски тоа е тоа. Значи работиш на себе, во обкружување си со луѓе со таков мајндсет и тоа цело време што го прават. А не се оние hard working. Значи јас битно е од 8 до 4 да работам. За кого работиш? Тоа е важно. Дали работиш за себе или работиш повторно за некој друг? Пошто ако ти работиш за плата, колка ви да ти биде платата? Јас познавам луѓе во IT сектор кои што имаат плати 5.000, 10.000 евра. Они имаат сиромашен начин на размислување. Не знаат да ги живеат с парите. Okay, значи, тука се потврдува моето мото. Али тоа е за следната тема. Да, тоа е за следното видео, за следниот подкаст. Затоа не заборавайте subscribe, like, share и долу на екранот. Комент. Бидат испишени, да, и комент и долу на екранот ќе бидат испишени социјалните профили на Гоце, на Facebook и на Instagram и не заборавајте да му кликнете follow на TikTok. Дечкото и на TikTok, да. И на TikTok прави клипчиње, ќе ви каже некои полезни финти за како да тренирате и како да се храните здраво. Јас имам едно прашање да те прашам сега. Како нешто како за на крај, како да се одјавиме, за да не им бидеме досадни во првата епизода, да имаат мерак да не гледаат и во втората. Кажи ми, на што си горд? Горд сум на тоа што не попуштив ни во најтешките моменти, да подклекнам на сите притисоци, сите ситуации, на тоа што издржав да
да се изборив да, нели, да ги постигнам некои работи кои што ги имам зацртано. А, горд сум на тоа што сега добивме признание за топ 3 по продукција overall во цела Македонија за 2023. Тоа ни е најпоследно признание на мене и на Софија заедно. Честито. Да, да ви се множат. Значи за 2020... Фала. За 2023 бевме топ 3 по продукција во Македонија. Супер. Фала ти што ја прифати мојата покана да бидеш мој прв гостин. А како што кажа во наредната епизода, ќе го продолжиме. Кена, да. Ке бидеш не втор, прв гостин по втор пат. Може, може. Да, да. Фала ти. Ајде тамо малце со по-конкретни со по-конкретни работи. Со по-конкретни прашања и малку подолго, да. Да. Добро, така, фала ти, има и убава вечер. Поздрави ја Софија и Алексеј. Фала. И фала, се гледаме и се слушаме.